20 часот време за нов блок информации на К1. Еве ги настани за кој го одбележа денот. Проектот Македонија вработува најмногу придонесува за намалување на невработеноста. Со пари од Светска банка, општина Чашка ќе гради пат кон Врановци. Десет загинати, а 27 повредени во нападот во трговскиот центар во Минхен. Меѓу нив нема македонци. Најголемо намалување на невработеноста возможува проектот Македонија вработува. Ако во 2007 година во Велес имало над 15.000 невработени лица, денес таа бројка е намалена на 7.470 лица. Продолжението на овој проект Македонија вработува 2 периодов ги посетува општините ширум земјава. 15.450 евидентирани невработени лица имало во Велес во 2007 година. Денес таа бројка е намалена на 7.470. Ова е резултат на многуте проекти кои што ја подобруваат бизнис климата и овозможуваат креирање на нови работни места. Велес не е единствената општина со ваков пример. Слична е состојбата на територијата на цела држава. Најголем двигател помеѓу проектите за создавање нови работни места е проектот Македонија вработува. Минатата година за прв пат се реализираше и овозможи вработување на околу 19.000 лица во повеќе од 10.000 компании. Неодамна овој проект влезе во втора фаза и со Македонија вработува 2 се очекува да се отворат до 20.000 работни места. Директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски во своето гостување во емисијата Отворено за потенцираше дека ваквите резултати даваат стимул за мотивирање на работодавачите да отвораат нови работни места и да се вработат што поголем број на луѓе. На крајот на годината сите овие мерки што ги работиме, сите овие мерки, активни мерки, Македонија вработува еден. Инвестициите странски, дополнителен стимул на домашните компании да инвестираат и зголемуваат производство, допринесуваат да невработеноста паѓа, односно се отварат нови работни места. Значи, кога за една година имате 10.000 работни места во позитива, тоа ви дава уште поголема надеж, уште поголем елан да работите. Во овој период караванот на проектот Македонија вработува 2 ги посетува општините ширум земјава, со цел граѓаните да имаат подеднаква можност да се информираат со поволностите кои ги нуди проектот. Веќе во Центарот за вработување во Велес веќе ги реализиравме првите вработувања преку проектот Македонија вработува 2 и според интересот на работодавачите очекуваме таа бројка од 400 лица да биде и поголема. Во наредниот период ќе започне и кампања кон работодавачите со цел тие подетелно да се запознаат со постапката за користење на мерката Македонија вработува 2. Општина Чашка во текот на целата година реализирани за проекти во поглед на инфраструктурата. Како што најави градоначалникот Горан Чопановски, многу скоро се очекува да се направи километар од патот кон Врановци со пари од Светска банка. Согласно програмата за инфраструктура и изградба на патишта, општина Чашка во текот на целата година реализирани за проекти. Изградена е улица во Богомила, 4 улици во населеното место Чашка, додека во населеното место Теово изграден е мост преку реката Бабуна, неопходен за местното население. Целта е подобрување на квалитетот на живот. Нема место каде што во оваа година не се работи или не се одработило порано или сега барем до крајот на оваа година и додека ќе не послужи времето да можеме да работиме. Исто така ќе се изградат повеќе улици во Горно Врановци. За кратко време очекуваме да направиме километар, бидејќи добивме средства од Светска банка, тендерот е во тек. Станува збор за потегот од Клучката, каде што патот се дели за Кондреново кон Врановци. Пановски најави и изградба на повеќенаменско игралиште во Горно Врановци, откако во ова населено место беше изградено и училиште. Оваа година, рече Пановски, во општина Чашка ќе бидат изградени најмалку 30 на улици.
Железничкото стојалиште во населбата Превалец треба да биде готово до есен годинава, најави Никола Костов, директорот на Македонски железници и транспорт. За ова и за многу други актуелни теми Костов говори во емисијата Отворено за. Гледајте ја вечерва во 21 часот. Барањето од населбата Превалец беше упатено преку градоначалникот на општина Велес, господин Чадиев. Ние во барање го земавме во предвид и во тек се изработка на онај планот, на онај дел би кажал железничко инфраструктурен дел, каде што е наменски, каде тоа ќе биде. Према тоа, сигурно дека ќе ги задоволиме барањата, да не кажам, или потребите на граѓаните од населбата Превалец. И јас се надам дека во текот на едно догледно време, во текот на есента, тоа дека можеме да го подготвиме, да го изработиме. Вие знаете дека сепак тука се работи за еден малку инфраструктурен проект или пак изведба на тој дел од ова. И мислам дека во скоро време ќе можат и жителите од Превалец да ги имат овие, да не кажеме сега, погодности да се качуват или да се симијат. Продолжува уништувањето на урбаната опрема. Овој пат мета на вандализам беа поставените видиковци и клупи на езеро Младост. Некои делумно, а некои целосно уништени. Општината ќе постави нови, но со овој чин само се прави финансиска штета на локалната самоуправа, вели градоначалникот Чадиев. Уништувањето на урбаната опрема во градот е редовна пракса на несовесни граѓани. Неодамна поставените видиковци и клупи на езеро Младост, овој пат мета на вандалски чин. Некои се делумно, а некои се целосно уништени. На овој начин се нанесува финансиска штета на локалната самоуправа. Истиот ден кога се пробани и кога се скршени овие видиковците, клупите, тоа да напоменам дека се дрвени елементи дебели по 10 сантима. Тоа не може да се скрши со рака, тоа е свесно кршено со некои елементи за кршење. Да напоменам дека се пробани да се извадат и ступчињата што водат према патеките. Чадиев истакна дека повторно ќе бидат наместени нови и дека граѓаните на Велес и Македонија ќе уживаат по просторот на езеро Младост. Ангажирани се луѓе за чистење на крајбрежјето, а наскоро ќе биде и осветлено. Идната година пак ќе се уредува едната плажа по сите стандарди. Романот Круши горници на Младеновски и поетски белег на Ѓорчак ја доживеа својата промоција пред велешката читателска публика. Заедничко на овие двајца автори е тоа што ја презентираат македонската култура во светот, затоа што и двајцата одамна се иселиле од земјава. И третиот роман на авторот Нове Младеновски Круши горници доживеа промоција пред велешката читателска јавност. Имено станува збор за роман во кој се содржани автобиографски делови, во кој авторот го опишува животот со сите своји предизвици, порази и успеси. Во книгата се опфатени повеќе периоди од минатото во Вардарскиот регион, но опфатени и дел од македонската историја. И целата поинта беше да оставам траг некаков за еден начин на живот кој исчезнува, кој повеќе не постои, некој из кој ние сме поминале, меѓутоа за кој сметам ќе биде интересен на потомците, кога ќе дојде време кога ќе почнат да размислуваат за себе си, за корените, да имаат еден вид материјал, да рече види како интересно било со нашите дедовци, да речеме баби и така. Покрај промоцијата на Круши горници, промовирана беше и поезијата на Сонја Таировска Ѓорчак. Делото поетски белег содржи песни на различни теми. Таировска Ѓорчак вели дека ова е низино прво дело во кое преку песни ја опишува татковината. Поетски белег е со многу голема љубов напишана и створено, секое дело односи ново раѓање, нов живот и останува во записите и корените на македонската почва. Има различни теми напишуване на песни од земјата, од животот, од доживување. Заедничко за двајцата автори е тоа што тие одамна се иселиле од Македонија. Нивната цел, како што велат тие, е да го представат македонскиот јазик, култура и традиција во земјите каде сега престојуваат.
Во рамки на манифестацијата Топол културен бран, вчера вечер кавадарчани имаа можност да се разладат со звуците на македонската традиционална чалгиска музика, изведена од страна на составот Езгија Трио. Со звуците на македонската традиционална чалгиска музика во интерпретација на Езгија Трио, вчера вечер кавадарчани имаа можност да се разладат и да уживаат во овој целовечерен концерт. Тарабуката, виолината и джамбусот, препознатливи сами по себе, потсетија на еден стил на музика кој е во изумирање. Кавадарчани уживаа во звукот и песните произведени од овие инструменти. Овој тип на музика е веќе во изумирање. И правевме муабет дека убав звук има, староградски, баш автентичен македонски, и правевме муабет зашто да не би направиле ни едно такво трио за да пробаме како. Па се еве толку години, добро ни оди, концерти, така. Иако овој стил на изразување е во изумирање, овој музички состав е со цел да ја врати македонската чалгија, што во извесен период беше заборавена, а е карактеристичен и препознатлив белег на македонската музика низ вековите која живеела на овие простори. Езгија Трио се представи за прв пат пред кавадаречката публика, кој во својот репертоар имаше староградски македонски песни во звукот на македонската чалгија. Кавадарци прв пат настапувам и затоа ми е посебно драго што еви во Кавадарци ќе знам дека овде кој што од минатото се негува чалгиска музика, уште се сеќавам на тајфата Дончевци, знам, сум ја слушал нивната музика, знам што правеа на времето и откажување од други постари колеги што се овде во Кавадарци и затоа ми е посебно драго и имам голема чест што ќе можеме да доловиме некои моменти што ги правеле тие, да можеме сега и ние да ги доловиме и се надевам дека дел од публиката ќе препознае нешто од тоа што го работеле тие музичари порано, ќе препознае и во нашата програма. Ова е специфичен состав не само поради инструментите кои се застапени, туку и поради музичкиот стил кој е различен од другите, а препознатлив сам по себе. Тие имаат настапувано на различни свечености, приеми, општински културни лета, на повеќе манифестации во старата Скопска чаршија, а имаа одржано и концертна турнеја во Њујорк и Њуџерси сад со концерти во познати сали. Нема повредени и загинати македонци во нападите во Минхен, соопшти Министерството за надворешни работи. Инвеститорите задоволни од бизнис климата и работењето на своите фирми во земјава. Вестите од Македонија во продолжение. Нема официјална потврда за повредени или загинати наши државјани во терористичкиот напад во Минхен. Ние сме во постојан контакт со Министерството за внатрешни работи на Германија и според досегашните информации нема настрадани македонски граѓани, информираат од Македонското Министерство за надворешни работи. Изразуваат длабоко сочувство за семејствата на сите загинати и повредени во терористичкиот напад во Минхен, Сојузна република Германија. Од Министерството за пишувањето на косовските медиуми дека во нападот настрадала девојка од Гостивар со име Армела, вела дека нема никаква потврда. За состојбата на девојката се уште не се знае ништо. Германската полиција изјави дека имињата на загинатите нема да се објават додека не бидат информирани нивните семејства. Инаку за сите прашања поврзани со безбедноста на македонските граѓани кои во моментов се наоѓаат во Германија, може да се обратат на дежурните телефони во дипломатско-конзуларните представништва на Република Македонија во Германија и во Министерството за надворешни работи на Република Македонија, велат од МНР. Според анализите, преку 85% од клиентите и инвеститори кои што се веќе тука се задоволни од бизнис климата и функционирањето на нивните фирми во Македонија или еден нов бизнис кој што го почнуваат тука, изјави министерот за привлекување на странски инвестиции, задолжен за водење и обезбедување на бизниси и инвестициски можности во Македонија. Наголем дел од нив веќе имаат одлучено да се прошират или се во фаза на тоа. Задоволството од таа бројка е многу значително, вели министерот Горан Мицковски. Тој додава дека идејата со странските инвеститори е тоа да биде самостојни фирми кои што ќе се менаџираат со домашни луѓе. Веќе има и примери во Johnson Controls и повеќе фирми во кои менаџери се македонците. Тоа е добро, тоа кажува за квалитетот на домашните менаџери и за довербата што овие фирми тука ја имаат дека тој бизнис тука ќе просперира, вели Мицковски.
Поплави во Кина, над 200 луѓе загинаа, 16 милиони се евакуирани. 10 загинати, а 27 повредени во нападот во трговскиот центар во Минхен. Ова е светот денеска. Во вооружениот напад во трговскиот центар загинале 10 луѓе, а 27 се повредени, соопшти Минхенската полиција. Тројцата од жртвите се косовски државјани, тројца турски државјани и еден грк. 7 од жртвите биле тинејџери. Шефот на полицијата во Минхен, Хубертус Сандере, изјави дека при претресот на станот на напаѓачот од трговскиот центар не се откриени докази за негова поврзаност со исламска држава, но пронајдена е литература на масовни убиства и се предпоставува дека бил инспириран од Андреш Брејвик, кој пред 5 години уби 77 лица во Осло и на островот Јутоа. Напаѓачот 18 годишниот Али Давид се лекувал од депресија. Според шефот на полицијата во Минхен, властите не можат да пронедат сличности со нападот во воз што се случи во покрината Баварија, при што беа повредени десетина луѓе. Одговорноста за тој напад, извршен од 17 годишно момче со афганистанско потекло, го превзеде исламската држава. На 200 луѓе загинаа, 16 милиони лица се евакуирани во поплавите во Кина, предизвикани од летните дождови, јавија кинеските државни медиуми. Според последните податоци, во покраината Хенан, централна Кина, загинаа 15 луѓе, а 9 се водат како исчезнати. Поради поплавите, 7,2 милиони луѓе ги напуштија домовите. Водената стихија оштети 18.000 куќи, уште 9 лица загинаа, 11 се исчезнати во соседната покрајина Хебеј, а евакуирани се 9 милиони луѓе. Денеска имаме сончево и многу топло време со слаб северен ветер. Живата во термометарот го достигна 38 степен. Еве ги деталите за општините од Вардарскиот регион. Ова беше последната информација за вечерва. Информативната редакција на К1 ви посакува пријатна вечер.